Мислите ки каде да одам овој викенд, ми текна дека супер дестинација се манастирите околу Струмица. Ќе му звонам на отец Григорија Јакимов, кој сигурно има нешто добро да ни предложи. Значи, оно што сакам да ве прашам е да ни предложите некој религиозно место во Струмица, т.е. во околината, кој може да го посетиме. Па има повеќе места што може да ги посетите. Еве, например, дојдете во Водочкиот манастир. Пристигнавме во манастирот Водоча. Овде заедно со нас сега пристигна и свештеникот, кој ќе ни раскаже повеќе за самата црква, за историјата и за туризмот овде. Исто така на почетокот на црквата не пречека работници кои во моментов извршуваат градежи на инвестиција за привлекување на што повеќе туристи овде во Водочките цркви. Бевме во манастирот во Водоча, сретавме неколку посетители. Еден од нив ни раскажа за оној недостаток кој тој смета дека му фали на манастирот и воопшто на туристичките дестинации во Струмица. Тој смета дека овие туристички дестинации треба да се промовираат што е можно повеќе и нагласи дека тоа може да се случи преку интернет, бидејќи е многу подостапна платформа и многу повеќе луѓе може да слушнат за овие туристички дестинации. Како дознавте за манастирот и што ви се допаѓа овде? Па, ние дознавме за манастирот преку интернетот. Највеќе, бидејќи долго време сакавме да ја посетиме Источна Македонија и побаравме кои се најпознати локалитети овдека. Многу од нив беа кафани или пак некои хотели, но после долго барање откривме дека тука има прекрасни манастири и дека има прекрасни други етнолошки локалитети кои може да се посетат. Прв пат ние доаѓаме овдека. Во секој случај, ние како црква ги користиме сите тие социјални мрежи со цел за да бидеме попристапни, подостапни и поконтактибилни со сите луѓе, значи, претежно со младите. Овде се монахините, нели, што го работат тоа, значи сајтот на Македонската православна црква го обработува тие. За секој епархија поединачно, ние за нашата Струмичката, нели, епархија, сите други епархии си имаат свој, нели, луѓе кои што си обработуваат собствената, нели, собствениот сајт, така. Го имаме и весникот кој што е, нели, двомесечен, така, весник кој што излегува на два месеци, весникот Премин, а исто така и страницата Премин портал. Се вратевме од манастирот со пријатни спомени. Ако не сте биле таму, ви предлагам да го посетите уште утре.